Sem opštinsko učilište Orde Čopela, naši gosti povtorno, овој пат од секторот земјоделство, рибарство и ветеринарство. Добар ден за Ружица Јагуриновска, професор, Игор Галески, професор, и за Андреја Кочовска, ученик во ова училиште. Ви благодарам што ни сте гости во радио што се гледа. Благодарам. Веднаш би почнале за овој сектор, прилично интересен за тоа што храната денес е најважна. И начинот на производство на храна на вистина ќе не биде еден од приоритетите во иднина, иако малку ми намислат дека можеби можеме да го прескокнеме земјоделието, насметам дека на ваков начин со едукација и пракса дека многу ќе се научи дека храната ќе биде иднината на овој свет, односно оној кој што знае да произведува храна, а токму тоа се учи во Средното општинско училиште Орде Чопела во овој сектор. Ружица, ајде нешто за можностите и профилите кои што се изучуваат во овој дел, па да видиме потоа и како е и со храната кога станува збор и за ветеринарството и така натаму. Средното општинско училиште Орде Чопела од Прилеп го има секторот земјоделство, рибарство и ветеринарство како дел од целокупното образование кој што се одвива кај нас како 4-годишно образование во нашето училиште. Во овој сектор, во однос на земјоделскиот дел, постојат три квалификации или профили порано како што ги нарекувавме. Тоа е техничар за агроменеджмент, техничар за фитомедицина и агротехничар. Техничарот за агроменеджмент, во однос на уписите, за поените кои што ученицеве како 9 одделенци треба да ги имат за запишат кај нас, изнесува 40. 40 е и за агротехничар, а 45 е техничар за фитомедицина. Во однос на храната, јас ќе зборувам, значи, за сите три квалификации заедно, глобално, заради тоа што сите тие се испреплетени и поврзани помеѓу себе и преку стручните предмети кои што ги предавам како агроном во ово училиште и преку сите напори кои што ги правиме за едукација на нашите ученици. Во однос на земјоделството, да, тоа е најстарата професија на светот, која што го овозможила обстанокот на човековиот вид. И денес се соочуваме со едни предизвици кои што, како што се, например, миграцијата и незаинтересираността на младите за земјоделството. Тоа нас, наставниците, не мотивира во нашето училиште, малку повеќе подлабоко да анализираме и да дојдеме до некои резултати кои што ги применуваме во текот на нашето образование, односно во текот на нашето предавање, теоретско, практично или посетите на странство кој што, во странство кој што ги изведуваме. Како ние тоа успеваме да се справиме со овие предизвици? Например, голем дел од нашите колеги пишуваме учебници, кои што учебници ги имаат нови содржини во кои што се вметнати новитетите во земјоделското производство, бидејќи како што компјутерската технологија, како што електротехнологијата оди напред, оди и технологијата која што се занимава со земјоделско производство, па новите техники, IT алатки, сензори, дронови и така натаму, стануваат дел од едно модерно земјоделско производство кое што ние во теоретските наши знаења ги вметнуваме и ги надополнуваме со тоа што учениците добиваат едни нови погледи кои што се може би многу во нивната сфера на делување, бидејќи компјутерската технологија е нешто што на нив многу им лежи и сакаат да работат преку мобилните телефони, преку апликации и така натаму. Како тоа го работиме? Тоа го работиме на часовите по вежби и по практична настава, значи внесуваме податоци во мрежи, компјутерски мрежи за среднодневна температура, максимална, минимална, влажност на воздухот, предвидуваме временски промени, предвидуваме време на кој што е најповолно на сејдба на одредени семиња. Значи, новитетите ги вметнуваме постојано за да бидеме во чекор со времето и се надеваме дека новите ученици кои што ќе ни дојдат ќе бидат уште по-заинтересирани и уште по-ангажирани за спроведување на тие технологии. Кога станува збор за ветеринарната струка, верувам дека интересот и грижата за животните станува се поголем, особено за милениците. Така да, каков е интересот, односно, на учениците за да се вклучат во оваа струка? Има ли повеќе број на ученици или бројот на ученици е тој стандарден секоја година? Така. Значи, во ветеринарната медицина претежно главен аспект во однос на определувањето дали би се запишале љубовта кон животните. Секој нешто дошол кај нас како ученик, иден, еве и сегашните 9 одделенци кои би се
определиле, сега секако ги води она љубов кон животните да помогнат, да се грижат за нивното здравје. И од секогаш во оваа квалификација технично по ветеринарна медицина, бројот на учениците е солиден. Значи се движи во различни бројки секоја година, меѓутоа имаме доволен број на ученици. И тоа што им овозможува на нашето училиште е да добијат стварно вистински практични вештини во нашето училиште, освен теоријата, ветерината е доста практична професија, бидејќи она што се учи теоретски мора и практично да се примени. Мора да знае самиот ученик како да го прегледа животното, како пред себе да пристапи, бидејќи пристапот кон животното мора да биде внимателен. Ние на тоа ги учиме нашите ученици, мора да биде внимателен, мора да знаат да пристапат, да се грижат за нивната безбедност, меѓутоа и безбедноста на самите животни. И тие уште од почеток, од прва година, па до крајот на четврта година, јас мислам дека остануваат добри практичари кои што понатаму би можеле да работат во различни ветеринарни амбуланти и да ги изразуваат тие практични вештини кои што ги стекнале кај нас во нашето училиште. И одма тука ќе вклучиме и Андреја. Андреја, ти си ученик на Средното општинско училиште Ѓорче Петров. Токму во овој профил во кој што говореше наставникот, како ти се допаѓа? Што ти се допаѓа? Зошто одлучи тука да бидеш? Или да имаш таа професија? Најмногу мотивација добив од мојот интерес кон медицината и биологијата. И нормално љубовта кон животните ме влече кон ветеринарната струка. Учиме многу работи, имаме во училиштето ветеринарна амбуланта која имаме практична настава заедно со професорот Игор Галовски и учиме пристап на животни, како што кажам, земаме триас, анамнеза, учиме ставаме инекции, венски канили. Не вклучува во различни проекти, одиме по фарми. Исто така имаме и од училиштето пружено шанса преку Erasmus заедно со професорката Ружица да одиме во различни држави, да ја зголемиме нашите вештини. И ако се покажеме добри, може да ни пружат и работно место за истата држава. Во секој случај мене ме интересира има ли животни во вашето училиште? Се грижите ли за животните? Да, има различни животни, ние ги храниме, се грижиме за нив и одлично е. Учите ли како те треба тоа да се прави? Да, заедно со професорот имаме практична настава и таму, одиме во ветеринарната амбуланта во Прилеп и имаме со различни животни контакт. Ке разговараме пак и за условите за училиштето, сакам да ни бидиш отворена и искрена во тоа, за да можеме да му ја принесиме како е кај вас во вашето училиште, кога станува збор за контактот професор-ученик, кога станува збор за условите за работа. Но сакам да се навратиме кај професорите да ни кажете што учениците, ако се запишат во оваа струка, земјоделство, рибарство и ветеринарство, ќе бидат по професија? Што може да бидат? Каде може да најдат работа? Бидејќи сепак тоа е, на крајот на денот тоа е најважното. Дали може да најдат работа? Дали со овие струки се барани на пазарот на трудот? Како е состојбата, односно, што би биле по професија? Така, во однос на делот земјоделство од сектора земјоделство, рибарство и ветеринарство можам да кажам. Значи, го добиваат тоа звање како што е и квалификацијата, техничар за агроменеджмент, за фитомедицина и агротехничар. Агротехничарот, бидејќи на пазарот на трудот е баран, тој е дуална паралелка и тоа е дуална паралелка веќе втора-трета година. Што значи тоа дуална паралелка? Тоа значи дека тие дел од практичната работа изведуваат кај работодавач. Односно, ја изведуваат во конкретно кај нас, Институт за тутун, во тутунскиот комбинат, Агроинвест и во сите, скоро сите земјоделски аптеки низ градов со кои што имаме склучено, а имаме со многу од нив, склучено меморандум за соработка. Што учениците ќе добијат како знаење? Е, всушност, во сите средни стручни училишта настојуваме да ги оспособиме да тие може во моментот кога ќе завршат средно училиште да бидат способни како техничари да се вработат. Тоа значи дека техничарот за фитомедицина ќе ги познава пестицидите, ќе може да одреди доза и концентрација и ќе може да одреди кој тип на пестицид ќе го употреби за одредена промена, значи дали е тоа
за габечни заболувања, дали се тоа инсектициди, дали се тоа хербициди за плевели и така натаму. Значи, стручно... Да, имате и лабораторија кај што може и да се тестира квалитетот на почвата и така натаму, квалитетот на водата, нели? Так, можете тоа да го направите? Така е, да. Нашето училиште од 2008 година соработува со Глобе, односно работи според Глобе протоколите, Глобе програмата. Тоа е Америчка една програма во која што од нашето училиште веќе имаме тројца Глобе тренери за педосфера, за светлосно загадување и имаме Глобе тренер по биосфера, поранешна наша колешка која што сега е советничка. Но сакам да кажам дека да, имаме услови, имаме апаратура во која, со која што може да се одреди типот на почва, текстура, конзистенција, pH на почва. Значи, можеме да определиме температура на почва, можеме да определиме многу варијации кои што ќе се појавуваат кај почвата и кои што може да ни служат утре други ден на вистина за правовремено одредување на појава на одредени штетни сакани или пак несакани појави. Е сега, во однос на тоа каде може да се вработат, нивната работоспособност ќе им овозможи да можат да отворат свои фирми, тоа секако станува како опција број 1. Потоа може да се вработат во земјоделски аптеки, може да се вработат во сите агенции за рурален развој, значи може да да се најдат себе си во сите оние делови кои што се поврзани со земјоделството. Морам да кажам дека голем дел од нашите ученици доаѓаат од рурална средина. Значи, јас секогаш сум горда заради тоа што тие во семејниот буџет учествуваат во формирањето и креирањето на тој семеен буџет преку нивното работење во земјоделството и кои ќе дојдат кај нас тие ги напредуваат тие свои знаења и ги пренесуваат во своите собствени фарми, фирми кои што ги имаат земјоделски и во кои што понатаму поуспешно и подоходовно работат. Така да се она што ќе научат во нашето училиште е применливо, многу важно дека е применливо и дека е нешто што ќе го научи за цел живот. Значи, она искуствено работење, искуствено знаење што се добива со текот на праксата и искуството е нешто што ќе им остане и што навистина ќе им користи. Поврзано со едукацијата се разбира. Така е. На едукација и на искуство. Така е. Бидејќи веќе ве најавивме од вчера, ни пристигнуваат и прашања, да кажам дека нашиот телефон 075-35-10-15 е отворен за сите оние кои што сакаат и се интересираат за оваа струка. Секогаш има недостаток на информации, значи и затоа и ни сте драги гости што е вака успешно се обидуваме да го пренесеме она што го нуди Средното општинско училиште Орде Чопила и струките кои што ги нуди, а во меѓувреме може да праќаат и пораки или во коментар или на месенџер, како и да е, ќе бидат прочитани и пренесени. Едно е, потикнато ва, сигурно од разговорот што го ведовме, кои афинитети треба да ги, поседува ученико за запишување на ветеринарната струка. Но пред да одговориме, дали е тука Александар, може да влезе и Александар, а тоа е спојот на едукацијата и спојот на практиката и на бизнисот. Добар ден. Добар ден, добре ни дојде Александар. Александар Петрески, значи ни доаѓа од земјоделко. Здраво, Александар. Здраво. Драго ми е што си тука и што ќе ни помогнеш за да ни кажеш каква е соработката и важноста од едукацијата, искуството и бизнисот во овој дел. Но пред тоа, Игор, те молам да и одговориме на Весна која што пиша кои афинитети треба да ги поседува ученикот за запишување на ветеринарната струка. Или во ветеринарната струка. А пред се, како што кажав, значи љубовта кон животните. Љубовта кон домашните миленици, љубовта кон големите животни. Сега доста често се соочувам и со овие бездомни кучиња. Значи и таа љубов кон нивното згрижување, правилно бидејќи учениците ги учиме на сите тие добри квалитети кои што треба да ги имаат кон самите животни. Меѓутоа во однос конкретно во однос на бројот на поените доколку се интересира вашата слушателка, за техничар по ветеринарна медицина треба 45 поени. Со тоа што ние имаме можност понатаму да ги намалиме тие поени, да доколку, значи да сака ученикот, да му дадеме шанса на ученикот да се запише. И преска, значи кога разговаравте со колешката, еден вака интересен случај кој што сакам да го спомнам во однос на колку она ги оспасуваме како добри практичари, една од нашите ученички кој што беше на Еразмус плюс програмата во друга држава, мислам дека во Малта, да. Присуствуваше, односно одеше во
прифатилишта за кучиња бездомни и во ветеринарна амбуланта, таму има ветеринарна амбуланта каде што асистирала на различни оперативни зафати и кога докторот таму и рекол да подаде еден инструмент и да изврши шиење на кожа, тоа го сработило перфектно. Што значи дека ние ги способуваме нашите ценици да бидат практичари и за не само во Македонија, меѓутоа да се покажат и во другите земји. Бидејќи сета она соработка која што ја имаме и со другите ветеринарни амбуланти по градот, им овозможува тоа да го постигнат. Андреја, ќе вклучам се повторно во оваа дискусија, бидејќи спомнавте Еразмо Плюс, спомнавте можности за едукација и надвор од училиштето, си била и самата на неколку надпревари. Се учествувала ли во Еразмус Плюс програмата која што е вака актуелна за ученици? Да, минатата година, преку Еразмус бев во Грција. Какво е искуството? Што работевте таму? Што е она што ти остави најголем впечаток? Бевме ученици од различни струки, од различни училишта и од повеќе градови. Не, но се на различни работилници, бевме поделени. Јас лично бев во стакларник, но имаш ученици кои беа во ветеринарна амбуланта и многу беа фалени, работата беше отлична и добивме нови вештини. Ти и си награден ученик, имаш и освоивано и награди, нели? Или како е? Бев на надпревар по анатомија, треба да ги препознаваме коските, треба да ги знаеме имињата на латински и да знаеме кој е на каде припаѓа на скелетот. И тоа се тоа го изучувате во да, на практична настава и теорија. Средното училиште Орде Чопела. Имате можност, имате услови, имате да, кабинети ли? Како? Имате ли кабинети за така за да можете да го видите тоа визуелно? Да, да, во ветеринарната амбуланта имаме повеќе опрема, имаме свои скелети кои ученици од Орде Чопела ги направиле и можеме визуелно да учиме и да сами да работиме практично. Ти значи ја сакаш анатомијата, ја сакаш медицината. Така, сигурно дека изборот ти е медицина, но ти си решила да се запишеш во ветеринарната струка. Да. Зошто? Еве. На почетокот имав дилема. Или еве, дилемата да, оние кои што се двоумат каде да се запишат. Сепак љубовта кон животните ми беше на прво место, работата со нив и затоа се одлучив до ветеринарната. Значи тоа е паролата, љубовта кон животните прво. Реков не забилениците кога станува во урбаната средина, а верувам и како што кажа Ружица во руралната средина многу ќе им се најде на учениците кои што ќе се запишат на овој профил бидејќи навистина таму има поголем број на животни, така да ќе можат да практицираат подобро доколку се запишат на оваа струка. Александар Пакчежан, добре ми дојде. Добро ве најдов. Мене ми е драго што си денеска тука, токму во оваа струга. Ајде, бизнисот како соработува со Средното општинско училиште Орде Чопела и колку е важна едукацијата, помага ли во твојот бизнис како земјоделска аптека, земјоделк? Па, нормално дека помага, да. Значи, самите ученици кои што идат, покрешо значи се да, ја за пракса, така? Да. Каква е постапката? Кога, колку време можат, значи, што можат да научат? Можат многу да научат доколку сакаат. А под тоа многу значи дека во како фитомедицина, предметот што го изучуваат тие, кај нас точно е она се што за едно растение е од семе до плод можат да го видат, да го слушнат, да го научат и да го практикуваат во иднина. Што значи од кај нас, баш кај што си имаат на училиште, теоретски што го учат наштото, кај нас го гледаат и практично. И практично, да. Значи и према муштериите, и према, значи затоа што идат кај нас со растенија носат, не прашуваш што е ова, која болест е, зошто е ова вака, па дали да е болест. Дали како можат ли паралелно да учествуваат и тие во дискусијата со вашите клиенти? Да. Значи, секогаш јас ги викам, кога се тие тука и кога имаме таков случај, јас секогаш ги викам да видат и тие, да на лице место. На лице место, така. Да. И јас сум задоволен од учениците, не можам да речам ништо. Тие си се редовни, си присуствуваат,
Значи тука и си имаме и дружба, не е она само работа, учење, така. Работа, учење, значи има и сме и шали и нормално, али на прво место е учењето. Не знам како тие на мене или нас како фирма не гледаат, но јас мислам дека се задоволни и дека од тука излегуваат од кај нас задоволни и со нешто барем малце од малце научено. Како што рековме, да. Практика, едукација, практика и бизнис. Да, така, да. Тоа треба да биде еден спој. А тие сега ќе кажат, професорите ќе кажат дали се задоволни од дуалното образование, дали се задоволни од бизнис секторот кој што соработува со вас. И за ветеринарната професија, и за фитомедицина, и за агротехничар, сигурно дека имате и повеќе компании со кои што се работувате, така да како е соработката и како е овој спој, дали вродува со плод? Соработката е во нагорна линија, значи имавме доста тешкоти во однос на тоа да најдеме фирми кои што ќе сакаат да го превземат ризикот на себе да примат ученици, па учениците да бидат тука во текот на денот, па се разбира дека тука треба да се земе во предвид и можност дека тие можеби ќе пречат во некаква и некоја мерка. Така да, огромна благодарност до сите како Александар што сакаат да соработуваат со учениците и токму преку тие вежби и пракси со зададените задачи кои доаѓаа со болни листови и табели во кои што треба да потполнат добиени теоретски од нас, а таму во пракса да ги видат и да ги забележат па да не ги вратат нам на увид. Значи, одличен спој, дефинитивно, што дава одлични резултати и затоа претходно реков дека да, после завршено средно 4-годишно образование, благодарение на праксата што ја изведуваат, тие техничари за фитомедицина и многу ми е драго да кажам дека сега завршија матуранти првата генерација, кои што Александар многу добро ги знае, затоа што кај него доаѓаа цело време. Можам, значи, најискрено да кажам дека да, тие деца се обучија на вистина во однос на тоа како треба да изгледа работата на еден техничар за фитомедицина, се разбира со понатамошна доедукација, со понатамошна пракса, вработување, растење, кариерно и така натаму. Така да, соработката е одлична и се надевам дека ќе ги има уште повеќе. Во ветеринарната струка, каква е соработката? Во однос на ова област, значи во ветеринарната можам да се пофалам дека веќе години назад имаме добра соработка со различни ветеринарни амбуланти. Во нашиот град, значи, таа е ветеринарната клиника во Прилеп, потоа ветеринарната амбуланта Петленд, ветеринарната амбуланта Дамески ветерина, ветеринарните амбуланти во околината на градот, особено за преку летото, бидејќи ни возможуваат и феријалната пракса да извршуваат нашите ученици, потоа ветеринарната амбуланта Витовет, прифатилиштето за бездомни кучиња, каде што имаме веќе долгогодишна соработка. И во сите овие ветеринарни амбуланти и клиники, нашите ученици, буквално им се отворени вратите и можат да работат буквално под надзор на докторот и под надзор на професорите ние. Значи, сето она што е од домен на ветеринарната медицина како техничар и да добијат добри практични вештини, за кои што може сигурно Андреа да потврди. Баш и во времето на после короната имавме можност одма веќе да почнеме со практична настава во голем дел од овие ветеринарни амбуланти кога се овозможи таа работа. Така да можам да кажам дека не само и во овие амбуланти, туку имам и соработка со голем дел на фарми кои што се наоѓаат во близината на градот, различни фарми за големи животни, значи за фармски животни, за крави, за свиња, во Славе и Големо Конјари, значи и во подалечните места исто така. Во пет шоповите, да, доста често. Воведени се од ова од неколку години наназад и некои нови предмети кои што се наоѓаат во поврзани со ветеринарната медицина и што се доста актуелни, тоа се за екзотични миленици. Значи сите оние кои што се различни игуани, желки и така натаму, или различни папагали, канаринци, и така да и отворени ни беа вратите и со пет шоповите каде што се одгледуваат или се учат оние практични вештини за исхрана и одгледување на овие домашни миленици. Ако ти го довера мојот миленик, кучето, што прво ќе направиш? Ај болно. Што треба прво да се направи? Прво мора да земам анамнеза од собственикот, за да дознаеме
Од каде иди? Тоа можеш да го направиш, така? Да. Може да ти го доверам мојот билет да. Тебе. И што следно? Потоа се зема триас или му мериме температурата, отчукување за срцето и забрза дали има забрзано дишење. Потоа со понатаму со клинички слики гледаме и ја барам изворот на болест. Затоа што еден наш читател или следач сега следи емисијата вели дека дали може по завршувањето на средното образование од овие струки да отвори собствен бизнис детето, ветеринарна клиника или земјоделска аптека, а тоа е се однесува и за Александар да не го каже искуството, може ли кој ќе завршат учениците одма да отворат земјоделска аптека, да дадат свое мислење или потребни се и други предзнаења, каква е ситуацијата и дали може да најдат работа, има ли можност да се најди со фитомедицината работа во... Со фитомедицина може да се најди работа, а за да отвори земјоделска аптека не, значи мора да има високо образование. Значи сепак е тоа предуслов, така? Да, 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 за земјоделска аптека, а за со за ветеринарна, не знам, значи така тоа, значи ќе кажи професорот зато паралелно. А за вработување, значи може кај нас имаме паралелно вонредно студирање со работа. Значи имаме до сега снимале двајца студенти, кој еднио е скоро дипломиран, а другио има уште две години. Кои идат, работат и паралелно исто и студираат. Бидејќи долго време си во овој бизнис, би рекла, има ли потреба прилеп од, па и околината или Пелагонија, има ли потреба од вакви кадри? Да, многу. Премногу, значи дефицитарна струка е, да? Премногу дефицитарна струка. Така да, значи, јас не верувам дека кој да излези како агроном или како од средно училиште, еве да речеме доколку ученикот бил добар, посетувал практична настава, се трудел со професорите да научи нешто, тој ученик секогаш ќе биде добре дојден и за пара, кај нас, на друго, да, така, за така. Другите, не можам да кажам. Јасно. Па доколку заврши исто така продолжи на студирање на факултетите што ги имаме ние за земјоделски науки, тогаш 100% за гарантирана му е работа да се огледа на тоа што рекувам самите дека се дефицитарни кадри овие кадри. Да, да. Сигурно дека има и простори за во ветеринарната струка, да речам, доколку изучат дека има барање и верувам дека може да отвора собствен бизнес, но сепак ќе прашам, може ли да отвора така, собствен бизнес после значи, завршувањето да на средно училиште или некој треба да биде дел од некоја ветеринарна клиника? Да, добро, значи може да биде дел од некоја ветеринарна амбуланта, кај нас ги направи, значи има голем број на ветеринарни амбуланти и се повеќе иде, како да речам, еден вид на мода на чување на домашните миленици, така да и тука би се нашле нашите ученици како поле на работа, меѓутоа ветеринарната медицина не е само поврзана со здравјето, туку здравјето иди преку производите од животните. Јасно. Значи, млекарската, месната индустрија, па ги спомнав и тие пет шопови кои што сигурно би можели како самостојни да се отворат свој собствен бизнес, како собственици на различни пет шопови, бидејќи имаат, како што кажав, теоретски, а пред се и практични вештини за да можат понатаму да ги практицираат тие знаења. Така да има широко поле на работа на ветеринарната медицина, исто така во различни лаборатории поврзани со испитување на храната од животинско потекло во Агенцијата за храна и ветеринарство и тука можат да најдат работа. И пак уште еднаш ќе повторам, широко е полето на ветеринарната медицина. Дали сите овие профили се дуално, се во рамките на дуалното образование? Вака сега, дуално паралелното и ветеринарното се не се сите. Дали погодив терминот профила, ама еве другите што се. Така, не се сите. Дуална паралелка е само агротехничар, меѓутоа кај другите квалификации, значи дуална е 3500 денари секој месец во текот на 9 месечното така е образование во текот на годината.
во другите квалификации може да добијат стипендии во висина од 2500 денари, доколку исполнат одредени услови, во смисла добар или многу добар успех, во зависност од типот на квалификација. Тоа си го добиваат како информација и од службата, и од класните раководители. Така да имаат можност за стимулации постојано и може да се најде тука во не само во дуалната паралелка, туку и во ете во тие стипендирања. Значи, дали се стимулирани ако е се профили кои што се дефицитарни? Така е, агротехничар е дефицитарен и затоа е стимулиран, затоа е таа дуална паралелка и затоа е висината на сумата малку поголема, за да може да се привлечат учениците да се обрне повеќе внимание на овој дел, бидејќи потребата за тие агротехничари е навистина голема. Ние кај нас, значи само кратко морам да потенцирам дека во нашето училиште обрнуваме многу внимание кај агротехничарите, затоа што имаме пластеник и стакленик, каде што практикуваме од ратење на семе до расадување, примена на сите нови мерки, технологии, значи во однос на, на производството на храна, растителна храна. Исто така имаме мини животинска фарма во училиштето, значи сите девет оделенци кои што не посетија на отворениот ден го видела тоа. Таа мини животинска фарма има кокошки, има јапонски пропелици, пополошки, така е. Потоа има зајачиња, да, и вклучени сме во поголем број на проекти со кои што ги одражуваме овие, и мини фармата, и овоштарникот кој што се наоѓа, значи користиме дождомница за наводнување, користиме соларна енергија за затоплување и ладење на таа мини фарма. Соработуваме со огромен број на невладени организации кои што некако го зголемуваат интересот кон земјоделството одамна. Комуницираме со на презентација во областта на енергетската ефикасност, после нашиот разговор ќе пуштиме и таа презентација, верувам дека ќе биде добро дојдена како едукација за оние кои што малку знаат или не слушнале за средното општинско училиште и активностите кои што ги обавувате, постојано активни, постојано во интерес на здравата животна средина, нели? Така, Лак Агро Лидер е едно од нив, за нив ќе биде прилог денес. Затој настан што се случуваше во средното општинско училиште Орде Чопела. Потоа тука е фондацијата Агроцентар за едукација од Скопје, преку која што сме испратиле многу ученици со Еразмус плюс програмите надвор од нашата држава. Потоа тука се невладена организација ЛИД, па фонд за иновации и технолошки развој. Значи интересот е доста широко е полето за таков интерес. Интересот се зголемува, голем е сега. Се зголемува, можам да речам, не беше отсекуваш така, затоа што, како што реков, земјоделството некако не е многу атрактивно во нашава држава, меѓутоа, бидејќи се соочуваме со предизвици на здрава и безбедна храна, обезбедување и производство на здрава, сигурна и безбедна храна, еве не бомбардираат со информации дека имаме храна со недозволени пестициди или постојано сме во тек, бидејќи ние како стручни лица постојано сме во тек со таквите информации и настојуваме да се заштитиме и да обезбедиме таква здрава храна, така да интересот се зголемува. И учениците тоа да го прават, така е, ќе го пренесат и во семејството. Така е, да. Да кажат што е со пестициди, овошка или пак зеленчук, што не, предпоставувам дека ќе може тоа да го научат. Да, ги учиме календарите на апликација на одредени пестициди во одредено време, односно нивното избегнување, да не биде тоа во толкава мера како што некогаш се практикувало, да тоа биде индицирано од одредена несакана појава, штетник, болест и така натаму, и ги учиме да ги користат природните ресурси, обновливата енергија, особено обрнуваме внимание на заштита на животната средина, така да, да, тие знаења дефинитивно ќе ги пренесат и понатаму ќе им користат. Дружите, еве и стигна прашање, го зборував ненатвор од емисијата, ама стигна и прашање дали учат учениците механизација за возење и користење на земјоделска механизација. Да, земјоделска механизација и земјоделска техника постојат како предмети, значи да, како теоретски предмети во текот на нивното 4-годишно образование кај агротехничар и кај техничар за фитомедицина, бидејќи ние не треба како фитомедицина само да ги заштитиме растенијата, ние треба и да ги да знаеме како да ги произведеме, бидејќи од производството и начинот на производство ќе зависи колку тоа растение ќе биде здраво и колку тоа ќе треба да се лекува во иднина.
и колкав тоа принос ќе даде. Значи да, агротехника и земеделската механизација се изучуваат како предмети и бидејќи имаме секоја година земеделски надпревар, имаме вештина вешто возење на трактор, каде што децата можат се учат и можат да се ги покажат да ги унапредат кај нас во нашето училиште и да ги покажат своите вештини и можам да се пофалам дека редовно сме земале први места на ниво на држава, значи бидејќи тоа државно државен надпревар на ниво на 10 земеделски стручни средни училишта, што е одличен успех. Александар, јас ќе те прашам, со оглед на тоа што постојано се менуваат климатските промени, растенијата се модифицираат, бараат различни начини на третирање, имало ли некогаш пример да, бидејќи знае образованието малку да заостане во брзината и динамиката на производството на овие препарати, можат ли учениците да научат нешто повеќе од она како едукација сега зборувам, не само како практика, но и како бизнис, можат ли повеќе да научат ако дојдат и се определат да ги користат услугите на вашиот бизнис, ако бидат кај вас, така да речам? Така, значи можат, да. Се случува ли некогаш тие да не знаат, например, што е тоа, учеле, а вели вака, овој метод го користиме ние за заштита на доматите, а ти так кажуваш дека нешто е сега ново. Има новитети, но ние соработуваме со средното училиште, така да професорите си идат и кај нас во аптеката. Тие што имаат новитети ни кажуваат нас, затоа што и ние не знаеме се. Исто така, значи имаме размена на знаења, информации и така натаму, така да гледаме да се дополнуваме во тој дел и да не дојди до забуна кај учениците, ние да му кажеме едно, на училиште да одат да учат друго, така да гледаме да биде сето во склад, да ученикот од училиште излези спремен за да кај да појди, кај кој да појди работодавец понатаму, да биде како што треба, значи со знаења што се во тек. Нормално, значи гледаме ние да го следиме и светскиот тренд, што да, не можам да го кажам за околните држави, како што се Србија и Албанија, а исто и Грција тука, тие заостануваат позади нас со гледано со употребата на пестицидите. Иако може би тие се со понапредно земјоделство, но кај нас законите се по-ригорозни, по-брзо се носат тие закони за употреба. За заштита, така? Да, за заштита на животната средина, за заштита на луѓето од пестицидите. И така да, сега последно што се случи со овие, што се забранети домати, да, зеленчук, така. Тај активна материја што се користела за заштита на доматите, хлорпирифос, колку што прочитав јас од новините, таа е се уште дозволена во Албанија и во Србија. А кај значи, кај нас од лани е забранета, значи не сме повеќе да се користи за заштита на растенијата. А таму може слободно се уште како така, што се користела кај нас. Значи, учат учениците од средното општинско училиште Орде Чопела за новитетите, за да знаат како да ги преминуваат, а тоа е несомнено и вклопено и со законите, а бизнисот мора па да ги следи и законите, јасно, за да има успешен бизнис. Да. И најмногу целиме кон органското производство, да ги научиме децата како органска храна да произведат. И тука можам малце и да се пофалиме, ние значи произведуваме органско ѓубриво, моментално во цврста состојба, сега работиме на производ во течна состојба да произведеме исто така ѓубриво, исто што е органско, значи гледаме да овие што се пестициди, забранети, штетни, поздравијето, да се отстранат, да. Значи работиме на тоа нешто, така да во иднина учениците ќе можат И тоа да го гледаат и да го посетат на лице место, да видат како се произведува и значи да се прошири знаењето на учениците. Прекрасна е оваа соработка и мислам дека е многу едукативна и предизвикувачка.
Иако да речеме дека земјата не е многу предизвикувачка кога зборуваме за обработка на земја, но во секој случај со сето ова што е како модернизација, јас верувам дека учениците, односно ините наши сограѓани ќе имаат можност да се запишат прво во средното општинско училиште и да ги видат ините производители на храна, бидејќи верувам дека може да најдат многу работа на пазарот на трудот, како што рековме, во многу прехранбени индустрии, во многу фарми, во многу земјоделски аптеки и така надаму. За крај, ако случајно повторно би бирала да одиш во медицинското училиште или би одела во средното општинско училиште Орде Чопела заради оваа струка што ја избра или што би му препорачала на оние кои што е веќе, како што рече ти на почетокот се двоумен. Јас сепак би се одлучила на ветеринарен техничар. Бидејќи има училиштето многу добри услови, потполно реновирано. Во поглед на сите струки има голема опрема и може слободно да ги пречека новите ученици и да му пружи добро образование. Ке соработувате ви, ти си трета година, со овие од прва година, ке му помагате ли? Да. Верувам. Како и да е, уште да кажеме за крај, кога се уписите, минатата година се поведе и ова електронското упишување, колку вие како наставен кадар или како екипирана структура во средното општинско училиште би им помогнале на учениците да можат да дојдат кај вас да се запишат, бидејќи лани на вистина, иако велиме дека сме дигитална заедница, дигитално општество, одредени ученици и одредени родители и така натаму немаат можност електронски да се пријават, ќе представува ли тоа некаков проблем? Нема да има никаков проблем. 20-21 јуни се е првиот рок, 27-28 јуни е вториот рок. Ние сме веќе екипирани, веќе организирани, поделени, тимовите се направени. Учениците, доколку имаат било какви пречки за електронско најавување, електронско пријавување, може само да дојдат кај нас да ги донесат документите и ние ќе го завршиме остатокот од работата. Со оглед на временските неприлики, честопати интернетот паѓа, така да ако се случи баш тогаш така, слободно нека се обратат кај нас, нема да има никаков проблем за упис. За сите оние кои што се заинтересирани. За сите кои се заинтересирани, така е. За целото училиште. Така сите струки, сега ние обработувавме токму оваа струка која што рековни значи храна и живот и иднина, тоа е секторот земјоделство, рибарство и ветеринарство. Ви благодарам што ни бевте гости во емисијата Радио што се гледа. Се надевам дека ќе не гледат, а јас би сакала повеќе да не слушаат, за да знаат дека тука се состои иднината во оваа струка, иднината на целата наша заедница. Уште еднаш благодарам што ни бевте гости. Благодарам.